Меѓутоа, веќе, ако се прејаде или ако се нанесат масноти во организмот, внесат, односно, како да се исчисти? Постои ли начин телото? Да. Нашето тело само се чисти. И тоа е најубавиот начин и ние треба да му помогнеме, да му дадеме шанса да здивне, што се вели малку, така што и ако пролонгирано, ако сме прејаделе една вечер, да речеме, од празниците, утрешниот ден да ја сведеме храната до колку што е можно пониска, а прифатлива количина. Да не чувствуваме сега, нели, некој глад, тептен, па да не мачи. Но, намалувајќи го количината на храната, му даваме простор на нашето тело да се справи со тоа што се насобрало и особено на тоа што е во црниот дроб. Заради тоа што нашиот црн дроб е извонредно добар орган, но не е совршен, не може сѐ да обработи туку така, туку му треба некогаш и време. Што значи му треба време? Штом е замастен црниот дроб, јас така им објаснувам на моите пациенти, доцни. Не успева да се справи. Се успорува. Значи доцни. Не можел да ги метаболизира, не можел да ги метаболизира мастите кои што сме ги внеле. Не може да ги метаболизира дури и лековите кои што ги внесуваме, дури и сите други работи. Зошто? Заради тоа што замастувањето на хепатоцитот, на клетката на црниот дроб, кажува дека таа на еден начин не работи на нејзиниот 100-процентен потенцијал и просто е успорена работата на црниот дроб. И затоа е многу важно да пиеме малце повеќе вода следниот ден, да јадеме помалку храна и да пешачиме. Така. Клучни златни совети, доктор Митов.